Бајколенд. Аудио бајки. Андреа и тајната на добрата принцеза. Во едно мало и весело градче живееше девојче по име Андреа. Таа имаше светли очи, нежна насмевка и секогаш со себе носеше мало розово чантиче кое многу го сакаше. Еден сончев ден, додека си играше во дворот, Андреа забележа нешто необично. Под една цветна грмушка блескаше мало златно клуче. „Колку е убаво!“ рече таа и внимателно го зеде. Во истиот миг околу неа засветкаа златни искри. Ветрецот нежно ја заврте, а кога повторно ги отвори очите, се најде пред огромен волшебен замок. „Добре дојде, принцезо Андреа!“ ја поздрави едно бело зајаче со златна круна. Андреа зачудено погледна околу себе. „Јас? Принцеза?“ „Да, но за да станеш вистинска принцеза, треба да ја научиш најважната лекција“, рече зајачето. Тогаш ја одведе во градината на замокот. Таму мало еженце се обидуваше да стигне до едно црвено јаболко кое висеше високо на дрвото. Без двоумење, Андреа му помогна. Со едно долго стапче го симна јаболкото и му го подаде. „Благодарам, принцезо“, радосно рече еженцето. Веднаш една мала ѕвезда се појави на нејзината круна. Потоа сретна верверичка, која не можеше да ги најде своите лешници. Андреа внимателно бараше низ тревата додека не ги пронајде. „Ти имаш добро срце“, извика верверичката. На круната се појави уште една ѕвезда. Последната задача ја чекаше покрај езерцето. Едно мало патче плачеше затоа што се изгубило од своето семејство. Андреа го зема нежно во раце и му помогна да ги најде мама и тато. Кога патчето радосно им притрча, целата круна на Андреа засветка со златна светлина. Одеднаш се појави добра самовила. „Сега знаеш што значи да бидеш вистинска принцеза.“ „Да носам круна?“ праша Андреа. Самовилата се насмевна. „Не, мила Андреа. Вистинската принцеза не е онаа што има најголем замок или најубава круна. Вистинска принцеза е онаа што има најдобро срце.“ Андреа широко се насмевна. Во истиот миг повторно се најде дома, држејќи го малото златно клуче во раката. Од тој ден, таа се трудеше да им помага на другите, да биде љубезна и да споделува радост каде и да оди. А кога некој ќе ја прашаше дали навистина е принцеза, таа само ќе се насмевнеше и ќе речеше: „Секое дете може да биде принц или принцеза, ако има добро срце.“ Поука. Вистинската убавина доаѓа од добрината. Помагањето на другите не прави посреќни. Највредната круна е доброто срце. Ако ти се допадна бајката, притисни лајк, шер и сабскрајб. Се гледаме во следната бајка.